И покрај тоа што може да се лекува и излечи, туберкулозата останува уште една од најсмртоносните заразени болести во светот, предизвикувајќи околу 1,3 милиони смртни случаи во 2022 година, покажуваат на новите податоци на Светската здравствена организација. Тоа е намалување за околу 19% во однос на 2021 година. Но имаше зголемување на бројот на случаи на околу 10,6 милиони. Околу 40% од луѓето кои живеат со туберкулоза се недиагностицирани и не се лекуваат. Пандемијата со коронавирусот, која почна во 2020 година, ги совлада здравствените услуги во многу делови во светот, а со тоа опадна нивото на диагнозата и третманот на туберкулозата. За жал, инциденцата на туберкулоза расте. Порано имавме пад од 2% годишно, а потоа, поради коронавирусот, имаме зголемување за последните две години од речиси 4%. Светската здравствена организација проценува дека нарушувањата поврзани со коронавирусот резултираа со речиси половина милиони прекумерни смртни случаи од туберкулоза меѓу 2020 и 2022 година. Во извештајот е наведен загрижувачки недостаток на напредок во некои области. Ситуацијата е прилично тешка кај луѓето отпорни на лекови за туберкулоза, како и со туберкулозата во детството. Тоа било случај со нешто помалку од 200.000 диагностицирани, кои биле ставени на третман. И како што вели СЗО, две од пет лица со отпорност на лековите за туберкулоза имале пристап до третман со лекови отпорни на туберкулоза. Но борбата против туберкулозата се враќа. Бројот на диагностицирани случаи на светско ниво минатата година изнашуваше 7,5 милиони, што е највисоко досега. Ова покажува дека земјите прво оправуваат од коронавирусот. Ветувачката вакцина против туберкулоза, направена од GlaxoSmithKline, моментално е во завршна фаза на испитување и повеќе од десетина други вакцини се подлежни на тестирање. Ни треба вакцина. На тој начин ќе се промени играта. Ќе ви кажам што подразбира тоа. Или да имате вакцина која функционира совршено на различни возрастни групи, или неколку вакцини за да се надополнуваат една со друга. Падот од 19% на смртните случаи од туберкулоза е се уште далеко од целта на Светската здравствена организација за намалување од 75% до 2025 година. Финансирањето исто така падна на помалку од половината од целта на СЗО од најмалку 13 милиарди долари за услуги за диагноза, третман и превенција на туберкулоза во 2022 година. Владите на специјалниот состанок на Обединетите нации во септември се обврзаа да трошат 22 милиарди долари годишно за борба против туберкулозата.